Како сте, јутубери, Давид Стамчовски овдека и денеска правиме Q&A, па да почнеме веднаш со прашањата. Алексовска, колку години имаш? Значи, имам 10 години, во јули ќе полнам 11. Што те натера да снимаш на YouTube? Па, едноставно, ништо не ме натера, сам се натерав. Не знам, значи, како да го одговорам ова прашање, доста го поставивте. За радост. Така, значи, поздрав, Алексовска. Прво прашање ми даде. Сејла Косовиќ, што те мотивира да снимаш на YouTube? Па, GP. GP. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Па, знаеш. И сакам да бидам фудбалер. Елма Мемиќ. Колку најдобри другари имаш? Имам пет најдобри другари. И дали имаш сестра или брат? Немам сестра, ама имам брат, помал од мене. Дали би сакал да бидеш фудбалер кога ќе пораснеш? Прашање од Елма. И да, би сакал да бидам. Што те мотивира? Па, кажав, GP ме мотивира. Колку сакаш фудбал или Барселона? Па, многу ги сакам. И поздрав и до тебе. Петар Стојчевски. Што ти е целта на YouTube? Па, целта ми е да бидам среќен. Ете тоа. А, да, и Петар Стојчевски ми даде прашање дали ќе се шишаш килјав. Па планирам на 10 јуни, ама пишете во коментари дали да се шишам и поздрав до тебе. Филип Мартиновски, дали ќе снимаш у Стајковци? Да, па, брат, снимав у Стајковци со Даме, ама не го ставив видеото, пошто беше како го испрашував нешто Даме, ама Даме не соработуваше. И поздрав и до тебе, Филип. Сега одиме на Јана и Тијана. КВУБИА. Значи, знаев дека сте вие. Добро. Јаневски Појан, ако Барса изгуби од Реал 10-0, што би направил? На 5-0 би отишол до бензинска и ќе се вратам дома. На 6-0 ќе го скршам телевизорот. На 7-0 тргам кон Nou Camp или на Сантиаго, ги палам и си се враќам дома. Ете тоа ќе го направам. И поздрав до тебе, Бојан Јановски. Ева Наумовска. Кошарка или тенис? Кошарка, омилен филм, па како цртан не, ама Boss Baby ми е омилен филм или цртан. Хорор или комедија, па повеќе сум насмеан и комедија. Поздрав до тебе, Ева. Тами Костовска, што ќе биде специјал за 100 сабскрајбери? Што да биде? Значи, не знам, дечки, тоа е уште 50 сабскрајбери и има време, ќе размислам тогаш. Сара Атанасовска, омилени спортови, фудбал и кошарка, тие ми се. Ако не е Барса, за кого би навивал? За... Е, тоа нема да се случи, Барса постои. Значи, ако не е Барса, би навивал за Реал Мадрид. Поздрав, Ивана Додевска, зашто го мразиш Реал? Не го мразам јас Реал, значи, го сакам Реал, добро, сега, пошто се ривали со Барселона, не го сакам толку како што ги сакам Барселона, но немам што против Реал. и поздрав до тебе, Ивана. Александар Крстев, дали ќе снимаш геймплеј? Да, те се испомачив да најдам скрин рекордер на iPhone, најдов, снимив некои видеа да ги проверам и ќе ги ставам. Поздрав до тебе, Аце. Максим Тодоровски, поздрав до тебе. Дали го мразиш Роналдо? Не го мразам Роналдо. Некад, на пример, кога ќе шутнам, не знам кои приметиле, правам си, не го мразам Роналдо. Колку време тренираш фудбал? Па година дена. Удри јајце од глава. Чекај. Добро, значи тоа ќе биде на крај. Мартина Ефремовска, кога почна да снимаш? Па пред еден месец. Лина, зашто навиваш за Барселона? Не знам. Ти што мислиш? Премногу се јаки. И братучед ми, зашто имаш толку јак братучед? Зашто не е јак. И чекајте сега да идам јајце да земам. Доаѓајте со мене, надвор ќе го лупнам. Јајце, јајце, јајце. Кај има јајца? Пичко матер. Каде има јајца? Почекајте малце. Значи, дечки, почекајте во моја соба. Е, вака ќе ме чекате, е, баш тука. Ќе ме чекате, е, баш тука. Доаѓам за 3 минути. Или за две, или за една. Значи, еве ме, дечки, еве го јајцето. Одиме сега надвор. Ау. Да искочам на улица. И, дечки, е тука ќе го направам. Три, четири. What the fuck? Се гледаме, јутубери, на следното видео. Чао!